Изолацијата дома тешко им паѓа на децата со аутизам. Арти Ходжа тешко ги извршува рутинските активности како што се миењето раце, јадење оброк и се тоа го прави емотивно повознемирен. Најголем проблем е што тие се принудени сега да работат по рутинска шема. Овие деца, како што вели народот, живеат без ред. Терапијата за тоа е многу тешка. Што повеќе да внимаваат родителите на рутинското однесување, на пример јадењето оброк, миењето раце, очите наутро. Ваквата состојба, како што кажува Бујар Ходжа, татко на Арти, го прави детето зависно од технологијата. Во тој случај се обидуваме да се мобилизираме и да не му дозволуваме. Психолошки влијаеме да не прави такво нешто. Или со користење алтернативни методи како мобилните компјутерите на тач со кои може да манипулира. Тој има визуелни способности кои се многу развиени и во состојба да влезе на YouTube, да најде филмови и нонстоп да гледа. Освен бихевиористичката терапија, Арти посетува и часови по логопедија. Недостигот од средбите со логопед многу му ја тежна состојбата на Арти, објаснува Бујар. Имаме и логопед, Мухарем Смаили, кој доаѓа редовно дома и го носи на училиште, но во оваа состојба не може да доаѓа ниту тој. Целата оваа состојба се чини му го ослабе имунитетот на Арти, а сето тоа поради недостигот физички вежби кои на лицата со аутизам им се многу потребни. Арти не оди на училиште, ниту на терапија поради состојбата со изолацијата како мерка за спречување на ширењето на коронавирусот.